Општина Куманово е подготвена за зимско одржување на патиштата и улиците и веднаш ќе се чистат улиците од снежните врнежи, информираа денеска надлежните од Одделението за комунални дејности. Општина Куманово во ноември лани избра компанија за зимско одржување на градот. Договорот со најповолниот изведувач е склучен во октомври минатата година по претходно објавена јавна набавка. Според податоците објавени на електронскиот систем за јавни набавки, Општина Куманово за зимско одржување ќе одвои 8 993 016 денари. На тендерот е избрана фирмата Кооп Инженеринг. Градот, како и претходните години, е поделен на источна и западна зона и според правилата се чисти по приоритет при снежни врнежи. Првата зона, централното градско подрачје, големите крстосници, улици каде што се сместени витални објекти, по што следува втората зона, улиците и населените места по налог. Избраната компанија, информираа тогаш надлежните, поседува специјални возила, меѓу кои камиони со различни перформанси, големина, капацитет, соларки, снежни плугови и слично. Фирмата има и доволно количество на сол и ризла. Покрај градот, компанијата е должна да ги одржува и патиштата кои што водат кон 42 села кои што гравитираат околу Куманово. Во чистењето на градот ќе се вклучи и јавното претпријатие Чистота и зеленило, чии екипи ќе нанесуваат средство за спречување од настанување мраз, а ќе ги стави на располагање и двата трактори кои што може да се адаптираат со ножеви за чистење на снег.